Експертизата на академик Зузана Тополинска веќе неколку децении е високо ценета во нашата држава. Од академската 1983-1984 година, Тополинска работела како професор гостин и лектор по полски јазик на Катедрата за славистика при Филолошкиот факултет „Блаже Конески“ во Скопје. За странски член на МАНУ, надвор од работниот состав, е избрана во 1976 година, а за редовен член во 1996 година, откако добила македонско државјанство. Тополинска била еден од организаторите, а потоа и раководител на Истражувачкиот центар за ареална лингвистика во МАНУ. Таму го водела проектот „Местото на македонскиот јазик во словенскиот и балканскиот јазичен свет“, а при Одделението за лингвистика и литературна наука, проектот „Граматички опис на македонскиот стандарден јазик“. Автор е на 20 книги и на повеќе од 500 научни публикации. Добитник е на орден на Југословенско знаме со златен венец, 90-тата, и Државна награда на Македонија, „11 октомври“, 89-тата. Тополинска членува во две комисии на Меѓународниот славистички комитет, Комисијата за изучување на граматичките структури на словенските јазици и Комисијата за општословенски атлас. Таа е почесен доктор на Универзитетот „Свети Кирил и Методи“ во Скопје и на Универзитетот во Вроцлав, Полска. Нејзиниот докторат во 2016 година беше свечено обновен на Универзитетот во Варшава. Тополинска е една од најпознатите странски македонисти, цитирана во голем број домашни и странски научни трудови. Зузана Тополинска се одликува со медал за заслуги за Република Северна Македонија.